време се протнуваше една тема за извесен Стојко, кој бил многу палав и шарал кај што не треба, Пауновски Стојко. И човекот што му после Сталин му рекол не на заем. И тука, мислам дека да беше у било која друга недела, сега да беше или две недели порано, тоа ќе беше максимална тема, не дека вака не доби добро покривање. Луѓево почнаа одеднаш да свршаваат на Стојко. Па тој бил многу... Тој бил... Добро, сега, не ме смеј. Свршаваат на Стојко. И така го јавнаа Стојко и кажуваат: Стојко бил. Стојко бил. Стојко бил многу голем. Бил многу голем, многу принципиелен, многу тврди, тврд. И се исправил, се исправил, се исправил предизвикот. И му рекол не на заем. И човеков, значи, у тој меѓупростор на протестот за слобода за уставобранителите и сите други срања што ги правеше Заев, искочи некаков си народен херој. Чекај малце да објасниме, пошто